Добро дојдовте во 6-та епизода. Edge of the Box. Edge of the Box, се враќаме назад. Беше многу интересна недела. Премиер лига, Лига на шампиони. Фантази не толку интересно. Фантази не толку интересно, меѓутоа ќе направиме осврт и на тоа. Виктор, што имаш да споделиш? Мислам да почнеме со Лига на шампиони. Wild. Мене вчера коментарот што го дава беше кога ми е топ 3 прошлата вечер, значи средата, топ 3 најаки групна фаза Лига шампиони ноки ever. И пред да почнат утакмиците ми беа многу јаки дербиња и после нив ни една не ми разочара. Ни една. Зборам за средата. Вторникот мислам дека за твои екипи Средата, беа да. поинтересни. За двете твои екипи. За двете. Head to head. Вторникот, втората не беше моја екипа, али да, многу интересен ден. Што имаше друго вторник? Ги утепавме, морам да признам. 6 може да им дадат. Па им дада. Требаше 6 да им дадат. Им дада 6. Мали офсајдчиња беа рака, ептен, ситна, така да изградени голови се. Може да се радуваме и на нив, иако е 3-0 официјален скорлайн. Добра, ти да тепаш против Барса 3-0 и пак судим да им помагале, значи Челси може да се Proud Boys. Така да може почнеме од таму дека е вторник. Да, реално вторник мислам дека Да. е заокружи таа утакмица вечерта. Многу добро изиграа Челси, морам да признам. Интересна работа што се дешава, можеби прв пат бртот кога навијам за Челси. Добро. Знаеш дека Челси секад играме со на прича на андердог, Да. кој играме против големи екипи. Кога беше ерата Во- Мориньо Фергусон, тогаш Челси беа стално фаворити. тогаш Да, од после цело време се момент андер. кога освајаме титули, освајаме често титули, ама пак некако како андердог ги освајаме. Да, така беше и со Михе. Во очи на оваа утакмица, хајпот беше брат различен. Дека се фаворити против Барселона. Мислам дека немаше Челси фан што не кажа идеме да ги утепаме Барса. Има и видео искочи сеа од почеток на сезонот пред да се влечеш дрипка за Лига на шампиони, идат играчеве на Челси на ке се облекувална од тренинг и ги прашуваат кој сакаш да ви падне у Лига на шампиони. И пола викаат Барса. Барса. А поише од пола. Сите викаат Барса, дај ги Барса. А што да нема биф нешто да не се деси? Или општо? Нема биф, претпоставам дека ради историјата на Челси и Барса у Лига на шампиони има многу добро ривалство. Видов за Дрогба како ја гледа утакмицата сега. Дрогба, disgrace. Па таму уствари почна причата Челси Барса. Таа е утакмицата. Таа утакмицата жустра, ама добри утакмици имале секад. Оно Роналдиньо од колено кога дајте текење. Против Челси добри утакмици, дури и тогаш кога не беа најаки Челси. Имаше Лампард избација, еден од мртов агол, Имаше од мртов Лоп. агол. од корнер линија што му ја префрли на Валдес. Да, добри утакмици многу. И интересен факт, со сите тие утакмици Меси никад не дегол со Челси. Така да ривалството постои и некако беше многу исхајпано од Челси фанови оваа утакмица. Ама со причина И се очигледно. покажа. Плюс Јамал естевао причата дека се два таленти. Па утакмицава тинејџерски. почна прича сега Естевао Да, и Јамал. многу сигурно изиграа Челси и пред црвениот картон нема шанси Барса никакви. Дефинитивно. Односно има една шанса, не знам дали ја гледаш утакмицата. Феран Торес Зицерот утна страшен зицер, ја искрено се смеев. Ми падна камен од срцето, веш? Али освен тој момент нема некои добри моменти. Барса одбранбено изигра катастрофа. многу офсайд пробуваа да фаќаат стапици, Да, нешто им многу- успеа, ама не можеш тоа да го правиш бе секој утакмица ги Не научија. функционира, а поготово што Челси се знае дека играат фудбал што го пробива тоа. И Ајде, збориме сега. и со ПСЖ така изигра, исто ги тепаат 3-0. Да ја збориме за детео, малце го спомна Естевао. Страшен. Го немам гледано доволно, а многу луди ствари прочитав за него. Прочитав дека на секоја утакмица сезонава на која што бил стартер и за репрезентација Бразил и за Челси има едно гол. Yes, Тоа е yes. болесно. Многу е добар, брат. Јас само го имам видено пресизон и кога дае гол за 2-1, мислам дека беше против Ливерпул, он го дае, така? Да, Толку имам. со клизачата да. Збори ми сега, слушам Хазард, Риджен, слушам Па не е Меси, Хазард Риджен, Пеле. брат. Што е работа со детето? Многу лесно игра фудбал. Нема овртинкање у глава, фаќа топка и иде да заврши работата што е него. Креативен, Креативен е многу. Многу лесно трча со топка, влага меѓу играчи, го има оној бразилски флер, ама баш бразилски жога бонито. Например, Винисиус е малку по стегнат кој игра. И он го има тоа дриблинг, ова, ама некако по роботски влага. Овој влага флуидно.
многу лесно игра, не прави грешки, грешни пасови не дава. Добар финишинг имаше за 18 годишен, многу чудно. Така да според мене комплетен играч. Вчера ти Што група треба да напредува, секако има Вчера ти група спомна дека и покрај Палмер што си го имал од тим и покрај Хазард што си го имал од тим, Естевао ти е прв у глава кандидат за златна лопта што си го видел од Челси. Yes. Така да значи дека многу го поштоеш Копилјов. Палмер го зборев лани дека е Балон дор кандидат или преклани кога и да беше. Кога редевме ранкинг на првото видео збореше дека Палмер треба да е Балон дор. Верувам дека може да освои он, ама за овој кога ти кажам Балон дор потенцијал, мислам онаков што би земал 2-3 Балон дора и ќе биде цело време горе. Замисли го За таков стварно. потенцијал, мислам. Не знам дали ќе стигне Што до беше тоа. причата? За Се ефтино надевам, го зема. Не беше многу ефтино, Ама 40 година милиони. напред, така? Не беше, не почна одма. 2 години унапред го зема. Уф, 40 милиони на 16 години. го крчкаат него, а? И тука интересно беше што сега читав статија дека Реал се каат многу, Што не потегнале по. пошто Челси и Реал твари се тепа за Ендрик и Естевао. Леле, стварно бе Они така заедно беше играат. памтам. Заедно Леле, игра, Ендрик отиде у Реал, па Челси тука пушна малце, го зема Естевао и нели беше У трансферот. дебатава дека ќе биде болji од нив двајца. Ендрик е малку постар, до една сезона пред него во Европа, ама не се покажа. Естевао од друга страна остана уште 2 години у Бразил, ги изигра. Да, добро, лудо. Палмираш. У Палмираш ги изигра феноменално и сега за Бразил со така гази. Мислам дека брат има даено 5 гола за Бразил. Винисиус има даено 8, нешто така. Да бе, стварно, ама сега со Анчелоти вајда посериозна екипа ќе станат и може Винисиус ќе почне да трпа браво понеч. за цел тим, браво из Кукурелја, Ензо Фернандес се станат бок. Да, јаки. Кај Седо класика, него ни коментирам више. Естевао се крева, покажува дека може да стане reliable лик во оваа екипа. Така да Може у Премиер лига е време прв тим да игра, ако игра прв тим јас го зијам на фантазија. мислам дека сега со Арсенал ќе биде прва екипа. Али останува да видиме. Многу добра такмица, многу сум среќен. И јас сум среќен искрено, Твитер- Барса се укриза. Твитер гореше, цела вечер читав вака, брат, седев во Да, кревет бе, и читав да, за бе. Челси. Ја од 2,5 саат бајле, пред да легнам го видов на Версус постот за Естевао и бев Да. да. Мора да го споделам. Отиде на стори и тоа. Да, мангупче, мене ме воодушеви што е голот ја што го видов беше Јамал на пример како едно тисто прави, беше тотално откачен футбол. Да, Движи да. се многу, а тука прерипува, дава гол, ја пука у кров на мрежа, све беше хаос, ама многу убаво изгледаше. По симпатичен ми е да речеме од Јамал. Не спобудален, е да не му Онака бе кобиме. мирене. Тоа го збори Енсо Мареска дека е дете што сака да напредува во фудбал. И за Јамал го збори исто тогава почна. Ке видиме. Не ми изгледа како да има колекција на џуџиња дома. Не изгледа на Откачен. журки дека иде брат, така да се надевам дека ќе остане ваков дека нема да го удри славата и некој глава. Остатокот од вторник Како беше е мало да. Остатокот е малку по драма беше. Не беше драма нема левел некои Барса. дербиња да. Али Изненадувања. има добри моменти тука. Има едно изненадување многу големо. Тоа е Леверкузен Сити. Да, изненадување резултатот, ама утакмицата изгледаше како секоја друга утакмица на Сити, се утепа од шанси. Флекен од Брентфорд сега дојде на Ги Леверкузен. мрази Сити. Ги мрази Сити, не им даде да мрднат. Значи стварно е откачен Флекен. И топе за Леверкузен, си ги погодија шансите многу малку. Има мислам дека 3 шута, 2 гола си ги дада. Ништо спец, не ми се Леверкузен мора да признам, ама Сити прашалници имам како ја изгуби утакмица. Чудни се брат. Малку чудни работи се дешаваат со Сити и Ливерпул. Не, Сити дефинитивно немаат толкава криза, ама Ливерпул ќе дојат. Не, на- нема, да. Немаат, ама Мислам дека ја нема гледав ги утакмицата, кошта така ништо да ова, не зашто знам. пак ќе си ја пројат групата, ама пак е чудно да го видиш на Етихад да се случи, поготоа што има пак Халанд имаше како XG болесно и не можеше гола да ја, го навикнавме веќе, ете може денес, односно завчера да им беше прва утакмица кај што ништо не им идеше, ама баш ништо. Ни Халанд, ни Фоден, ништо. Така да мислам дека тоа може играш улога, не беа толку слаби Сити. Не беа слаби Сити. Леверкузен си ги дадува головите, мислам дека толку е причат. Така да. Интересен момент е Марсеј Ньюкасл според мене. Пиер Емерик
причата на колата. Обамејанг 2 гола и тоа едниот беше многу добар, го видов на хайлайт. Ги даде у 2 минути. Од страна и тоа кифла една многу интересна. Личеше како да кида у аут, у гол И се врати. и се врати у голче. Ја Ньюкасл мислев дека не треба да ја тепат утакмица, Марсеј си ги пратам заради Гринвуд. Марсеј се супер, брат. Многу се добри. Супер се. И мислев дека полагано дури ќе тепаат него што тепаат, затоа што Ньюкасл има многу тежок распоред периодов и Лига шампиони мислам дека е малку тумач за екипата како нивната, затоа што е кратка клупа. Искрено очекував да речеме поише голови од двете страни, ама потешка беше за Марсеј него што сањав. И добри се Ньюкасл, ама они го имаат оној синдром вајде ради кратката клупа и прошли пат кој играл Лига на шампиони и у двете првенства манкаат малце. Дома се многу појаки. Вајде ради замори такви работи, да ги тепа Сити, брат, ама Не, за резултати се топ, дефинитивно се држат. Језда у Лига али не кога се не уопште играат на Лига добро на место. шампиони идат у топ 4 Да. се борат, ако играат Лига на шампиони се малку пониско. Али убаво е да ги гледаш, брат. Јувентус Бодо беше интересна, не требаше да биде толку интересна зашто Јуве е пресериозна екипа. Многу интересни играчи ја ти покажав Мекини, Опенда Да. и Джонатан Давид. Джонатан почна. Давид. Тоа е Што да го- речеме. Што го спамам 2 години. Он Дека мислам треба да направи дека big team move. ова вака му требаше нешто да даде гол у 90 за да почне да врти кариера, затоа што у Лил беше краљина. Многу конзистентен. Гледам у Јуве дека малку помалце голчња, да, скоро ич. Па тоа ти викам гол у Али Лига се шампиони надевам- 90 минута Се ти надевам да му мрда. трне, пошто мене ми се свија тој играш многу. Лоу-ки ми е добар. Не, јак е. Јак. Може Да. требаше порано да си иде од Лил, ама може да не директ у Јуве. Наполи беше пак Мектомине шоу. Тоа ми е класика. Хојлон тут на пенал, ете да не Не, биде не го дека видов сите играчи на Юнајтед што си одат се Пелеридженс, језда и Хојлон гази, ама ете тут на пенал. Ама хубаво, види ја не ги гледам толку Наполи, само му гледам стално рейтингс на играчи. Хубаво по рейтинзи не е добар. Абе добро, тоа е затоа што он има Не знам многу шо прави. тачес, многу шанси, он ти игра со свртен грб, тоа значи дека многу топки ќе прими, ќе го утне пасот или нешто и му си миња тоа рейтинг. Малце ми е и тромав, искрено, и у Юнајтед го доживав така, и ми у Наполи сега го доживам. Он кога ќе свати шо прави е добар, ќе види кај се наоѓа, ќе ја пукне, не мора да гледа гол. Ама дур прима лопта, дур треба да свати кај играчот до него да го направи, пасот ми е многу тромав. И затоа мислам дека има толку нисок рейтинг понекогаш, затоа што лесно губи топка, ако му се стават двајца падавичи, така да може затоа има слаби рейтинзи. А дека знае да даде гол, знае да даде гол. Знае, јес. Дортмунд Добре, беше тоа е. бришење, ништа спец. Бенфика исто беше лесна утакмица, Ајак се улоша Галата ми состојба. е интересно што изгубиле која добиле црвен картон. Ај отвори од да видиме Почеток? Галата и Унион. Пошто Галата се добри, брат. Да, Wild екипа се. Ама Многу добро, се Унион добри. се секогаш добри у Лига шампиони и горе. На крај, На ништа крај спец. добри. Значи, ја Да. губеле утакмицава. Добра екипа има Поштено. и Тепа и Ливерпул, нели? И други интересни резултати има. Свативме дека не е толку голем проблем Ливерпул да ги победиш оваа Да. година. Дури Юнајтед ги победија. Така да, Али интересно коло, брат. Сега ќе видиме и за вториот ден. Лани ми беше сумњив форматов нов на Лига шампиони, ама некако ми легна многу се интересно е секое коло. ова е моето, ти викам, топ 3 кола, денови, Лига шампиони, уживо че сум ги гледал. Самите утакмици што се игра, значи кога ќе ги чуеш дербињата, Атлети Интер, Арсенал Бајерн, ПСЖ Тотенхам. Ливерпул ПСВ, значи Олимпијакос Реал беше напета многу. Да, 4-3. Така да ти гледаш тука 2, 4, 6 утакмици, еве 5, што се тешки дербиња, од кои што 4, 5, 6, 8 екипи, 6 се најдобрите екипи у свет. Да. Тоа е сериозни Лига текми шампиони. тука. Која бирај? Со која сакаш да започнеме? Дај пред кидеме. Пафос Монако, видов Давид Луис. Давид Луис Не, ја бре. закуца код Дрогба со гледа. И тоа ми е откачено. Јадо, дај гол и прошла кола или предпрошла? Ја не знаев дека игра уше фудбал. 2-3 гола бре. има да на Бутимов. Ја не знаев дека игра фудбал Давид Луис, гледам некое видео брат на TikTok. Викам кузне која 10-та лига е ова, гледам Лига шампиони. Да, и тоа отиде Бразил, па се врати тука. Да, И Бразил мислам беше. дека не само што капитен како да ви сигурно уствари у Да, Пафос. сигурно е капитан. У Монако се врати Погба. Не знам у тоа да го Видов. видам. Така да тука Играше имаше. тука? М? Играше? Да. Оваа утакмица ми беше многу симпатична баш заради Погба и Давид Луис.
Мене Монако ми се добри сезона. Убаво игра. Добри се на табела, не знам точно сега кој мислу се. Добри се и Фати нешто гледам дека се разиграло Монако, не знам дали е пак повреден се, ама многу добро почна. Имаат многу интересни. Сите им ги знаеш на Монако, мака избркани играчи од други екипи, ама не избркани било кој, туку избркани тие што биле као next Бојан Кркич. Да. Односно што станале Бојан Кркич. Така да е интересно. Немаше многу да коментираме. Интересно ми беше Давид Луис тука. Да. И Хайлайт од добар таа резултат за уtakmiца. Пафа секако 2-2. Со Монако, да. Топ. После Тотенхем ти викаш дека ти е најбољи текма. Каква утакмица, па то не знам што да кажам. Прва работа, Коло Муани Revenge Game. Дојде у Тотенхем, нема играно прва постава скоро уопште. Има да едно гол тук там, влагање со ПСЖ, абе све од него. 2 гола и асистенција Коло Муани за Тотенхем. Повампирување страшно, Зверчи. ама ПСЖ. После да се екипа бе брат. Неверојатни се. Губеа 2 пати. 1-0 Да па видов и 2-1. И си викам, чекај бе, не вајда ПСЖ дека Тотенхем ова може, мислам no hate, Тотенхем ми се исто зборевме, ги сакаме све тоа, ама нешто не клика кај нив. ПСЖ кога почна да игра, Витиња нема, стварно е цела епизода, ќе снимам Чекам да сам. е хетрик. Што Да, направи така? Да, и тоа еден гол немаше да кажеш нешто вообичаено. Со лева и со десна пуца. Такви му се добри, некако Бернандо Силва голчиња. Бернардо ми бил се многу шуње, исто. пак ја дае. Овие некако му беа, не, овој на прва што го дае од корнер му ја пушта. Он ја чека и ти залетот го гледаш и мислиш овој ја пуца у ќош пуна, некако ја пласира, ма левитира до ќош. Да. Многу елегантен и мислам дека стварно го зборевме на при рекординг за ранкингот на Балон д'Ор. Витиња, брат. На друго ниво од многу играчи што беа над него година. Да го кажете тоа и тогаш брат. Страшен, нереален, николку има осет за све што прави дечко. Нешто не е нормално колку е добар што може хетрик да дае, а он и дефанзивно е страшен. Мал е многу, не можеш топка му скинеш, не утиња пас. Кога гледаш како трча, не мислиш дека е брз, ама мислам дека е многу, значи туку е комплетен тој играч, и веќе е у најзрелата прайм фаза, значи не е стар, туку сега влага, мислам дека Да го правиме, да. И ова го Да. прави секоја утакмица. Срамота ќе биде на играч ваков да не му дадат Балон д'Ор. Томас Зверка Франк е. после утакмица прва изјава му е Витиња треба да земе златна лопта до година. Тоа е многу јак муабет. Ќе видиме, има тука и друг кандидат. Да, ПСЖ што имаше друго интересно? Драма. Значи Не ми е фасцинантно дека Ричарлисон од нигде никаде дава гола и цело време. И Он- ги дава и е збунет, брат. секогаш на големи утакмици мене ми е он Да. страшен, дури и на Еве со светско Арсенал да е првенство. сега, брат. Да бе. И тоа И тоа пола терен. пола терен. Ама и на светско за Бразил критични им бил битен. Значи стварно го доживувам како многу талентирано дете и техничар страшен. Нема памет у глава и затоа нема голови по 20 на сезона како што требаше. Нели у Евертон кога почна ствари. Да, добро беше таму. Да. Така беше. Дава голови сега стварно. Ама затоа што баш мислам затоа што му се потешки на папир и тоа го Да, пали да го го вози. мотивира, да. Као Киригиос од тенис. Ако гледа некој, Кој да е друг голови ПСЖ вчера, како ми промакнува? Значи Витиња да е 3, Пачо да е гол, да. Штоперов, тоа беше рандом. Кој беше последниот? Грузиецот да не даде гол. Али 5-3 брате, wild. И Искрено. тоа многу беше интересно како видеше резултат, значи првен да, Витиња, Пачо, не, Лука Хернандес црвен, Фабиан Руис. Хернандес, Руис. Значи Ричарлисон отвара, па после тоа прават преокрет ПСЖ, односно не преокрет, 1-1, па у 50 Муани 2-1, па 2-2, па 3-2 води ПСЖ, хаос брат, 4, олеле, хаос утакмица. Хаос утакмица беше ова, стварно мене, а од сите што ги имаше вечерта, оваа ми беше најомилена за гледање и така и го и ги молев Добре, другари многу ако факаме гледате. такмици кои идат back and forth. 1-0, 1-1, 2-1, па се креваат. Мене ми изненади Така да, Тотенхем што толку топ, добро изиграа против ПСЖ. Аби имаат они некои, нешто имаат, брат. ПСЖ па година, искрено, малце во одбрана манкаат. На неколку моменти имам видено дека примаат Да. непотребно И многу почна да се голови во приближуваат и утакмица. Марсеј у лига. Да, да. Ама добра е француска лига година, оставите таа работа. Дај Боже, јас сум си Да. фан на таа лига и би било кул да имаше 2-3 екипи. Марсеј се топ, Монако се Монако окей, се ПСЖ добри, се ПСЖ и реално се многу пред сите. Страсбур знаа да направат.
Па и овие Лилу што се Изненадување. со добра екипа, Да. Давид си отиде, ама не се Има лоши. таму интересни моменти. Ај сега збориме за ПСВ Ливерпул. Ливерпул. Што се дешава со Трет пораз поред со 3 гола разлика. Не знам тоа дали го примети. Ова да се слуша, човече. Леле. Како Ливерпул. беше, I used to pray for days like Пропа, ја. this. Yes, бато. Како, што се дешава? Мислам, ја Не гледам. знам брат што се деша. Дрва се брат. Дрва се. Ја не знам како почна толку добро и убедливо. Први беа, после 5 Дрва се, кола, бре. не изгубија ништо. Конате е камен брат. Брат Ван Дајк одбојка играш у 16 Ван Дајк терец. е исто сумљив. Не знам брат. Брскања, многу се лоши. Другари Сала е зборат невидлив. дека го саботираат најверојатно слот играчиве. Абе, Па така почна пропаста на Юнајтед, кога почна тренериве да ги саботираат, даве ги саботира. карма се враќа Ливерпул навијачи. Шалу Брат, се, немаше шалу да го се. саботираат, ќе му дадат отказ ако треба да му дадат отказ. Ја не мислам дека е тоа моментот. Нека кажа дека Ван Дейк намерно играл со рака. Ама многу чудно Пред изгледа таа 3-1 рака. ќе беше. Многу чудно изгледа таа рака. Шо ми дали 3-1 или 4-1. Може им пуштил на ПСВ да го тепаат, за кој ќе го избркаат сега Ливерпул да може да се врати кај нив. Да, сигурно. Think smart. Немам коментар, катастрофа. Немам коментар, брат, лоши се, не играат добро. Не ја гледав утакмица, ама гледав коментари дека ПСВ ги доминирале Ливерпул. Брат, слаби беа, Ливерпул слаби се генерално и со Нотингам беа слаб, значи послаба екипа, не кажувам дека они Не. се изненадиле други, едноставно се многу слаби. Слаби се. Игра и слабо и у Премиер лига, брат. Не беше Алисон проблемот што го зборевме. Да, тоа ќе ти го Сега спомнам. бранеше Мамардашвили, Ама прошлата со Нотингам бранеше Алисон. банеше Алисон, да. Пак губат со 3 гола разлика Ригардес кој да брани. Нешто не клика таму, брат. Гледам 2 измени прават само. Ај ќе видиме овој под притисок како ќе изреагира, не ми делува Многу- нешто многу добро. Карагер, иако не го сакам, кажа добра поента, што Къртис Джонс на интервју кажа демек мора да играме прес, мора да правиме клизачи, мора, и Карагер вика, кој ти брани, брат? И направи, не збори од после такмица. Да, go do it. Да. Епа, не, тоа за саботажата е муабетот дека играчите, саботажата е самиот факт дека они нема да 100%. Ако фудбалер не ти даде 100%, на папир го гледаш како саботаж, зашто и 95% Тоа тој може фудбалер е да е, страшно. тоа може да е прича, јас борев дека прочитав исто така коментар дека Ван Дајк намерно го направил тоа. Ама ја виде не снимката? верувам за тоа, брат, искрено. Мене многу чудно ми изгледа таков чудно калибар на изгледа, играч ама- да крене рака у петерец која доаѓа Може корнер. сакал нешто да изглуми, врска немам. Ама и он така се караше дека у скокање му излегла руката и затоа да не му дава пенал, ама мене тоа ми е awkward. Вирджил да направи Пак се у ситуација кај што веќе вајде и паничат, сигурно не се 100% сигурни во себе, така да може и тоа да е некој таков момент на деконцентрација. Пошто се лоши. Ама не бе, екипа озбилна што ти усвоила куп шампиони два Да, пати, Брат, премиер лани лиги. доминантно Па изигра. тоа ти зборам, не смее ова да се дешава со такви играчи. Не е веќе ни муабетот нови играчи не се адаптира затоа што веќе ни играат никој од нив што Да. се вика сите у исто време прва. Сега кога ќе почињаме со прогнози Ливерпул више многу различен поглед ќе имам на стварите, може ќе им се сврти среќата, ајде. Врска немам што да кажам. Лоши се дефинитивно. Браво за ПСВ. Браво за Свака част. ПСВ. Мерак ми е што Ливерпул се лоши, не дека ми е жал. И мен. Така тоа е тоа, идеме на Арсенал Баерн 3-1. Двете најдобри екипи у свет што викаат за оваа утакмица, барем у тој момент. Па, ја Баерн не би ги стел таму, ама разбирам зошто го викаат тоа. Топ 3-4 се сигурно. Арсенал доминант. Арсенал се дефинитивно у топ 2 најдобри екипи у свет. Ако не Јас прва, не гледам болја екипа од Ако Арсенал не на планета прва, во да. моментов. така да свака им част, доминантно многу. Ја не очекував да ги тепаат 3-1. брат. Они у Премиер лига поише се мачат негови дека. брат. Да, ама сега и Премиер лига почна. Почна да трпаат, да. Сега мислам дека може да има на 10, 20, 15 утакмици кај што Арсенал ја освајаат лигата ова им е ранот. За Лига Да. шампиони е друга прича. Ама ајде да збориме за Арсенал конкретно сега. Го нема Габриел. Не беа баш у сјајна прва постава. Ги исплескаа Минхен. Тоа е тоа брат што го зборам. Ваква екипа која ќе се повреди еден клучен играч не осеќа. брат. И тоа Арсенал многу добро го покажуваат, две такмици поред тепаат 4-1 и 3-1 со Против добри сериозни брат. екипи. Да, А ето да, веќе може да кажеме дека се малце полоши, пошто имаат лоши резултати.
задње време. Мисля дека нешто пострашно ќе каже. Не, лоши се очигледно, губат од ПСЖ многу губат од вакво, Челси беа издоминирани максимално. Да. Така да со големи екипи еве не им иде. За малце дури од Юнайтед ќе изгубеа. Да, дури. Така да браво за Арсенал, ма додека прв гол у црвен дрес, тоа ние Челси фановите одма го видовме. Го поздравувам. Го поздравуваме, да, си отиде не остави за Арсенал, ама не му замеруваме пошто дојде Естевао. Така да, браво за Арсенал. Мануел Ноер треба да се пензионира. Ова го кажувам Bona без размишљање. Пред една река видов пред некоја текма дека Брани Ноер пошто ги нема фатурено Бајерн цела сезона. Викам, да, ама и се гледа дека со рефлексите се застари. Не знам, последниот гол на Арсенал истрча дружето до пола терен. Ништо не допреме, седиш, ни играч, ни топка само го трчеше. Free fall у средина на терен, Мартинели беше збунет. Ама многу ако изгледа со бркче, коментирав уште онаква барет, као и сега берета на глава да стаje тотално како од 90, од 60 голманина. Многу е смешно. И да ги качи до горе шорцеви. Али треба да се пензионира, катастрофа е. Барн си беа, окей, Кейн е одличен, Олисе и Езе се деси таа прича. Yes, reunion. Очекував поише од Бајерн. Криво ми е сега што е новиот формат, затоа што нема да видиме Арсенал Минхен у Минхен. Да. Тоа е малце нешто што ме нервира. Брат, па и тоа е интересно. Не, апсолутно. Покажи една такмица кој е болја, брат. Така е. Ама секој што имаш аргумент, у Минхен да дојде 0-5 ќе изгубеа. Што е можно, реално? You never know. You never know. Ама ете, новиот формат мене ми се допаѓа. Али, брат, мене интересен ми е за оваа утакмица конкретно. Ќе повртам сега со Челси утакмицата. Санчес голманчево кажа сите се добри дека не идат у Премиер лига. Тој многу и луди изјави имал после утакмицата, не само сега тоа. Сега добар и има малце. Да, ако ја поштувам такво. Али и ова го покажа тоа. Бајерн немаат пораз цела сезона, имаат само една нерешена до овој момент. И доаѓаат и Арсенал им прават потоа. Да. Добро, ама Премиер лига колку и да се надмокни, ова објективно мислам дека е факт, дека се подобри екипи од сите други, зборам на папир, кумулативни играчи, клупа и се тоа, само затоа што играат милион утакмици, затоа што е многу напета лигата и затоа што не може да останат фит, се случува многу често да изгубат утакмици и сите што гледаат други лиги им се смеат. Несомнено е дека се најдобри екипи. Да. Значи треба да си многу пристрасен за тимот кој што навија што не е од Премиер лига, за да не сватиш дека навистина нивото на кој што функционираат тие екипи таму е многу ненормално. Пейсот не игра е драстично различен. И сега знам. Мора се свати тоа. Шпанска лига постратешка, боле футбол играат за. Да бе, секоја лига си има свое нешто, ама Премиер лига најдинамична. Роботи се сите. Најбрза е убедливо. Не е ни случајно што играчи од Премиер лига и друга лига стануваат зверови. Апсолутно. Добро, тоа може да е она Man United синдром, сега сите викаат. Па не мора, значи, од Челси играчи брат, Пулисич, Гази, не знам, кој други ги има брат. Не, тоа ги има. Па и тебе и Хацунодо и Мацунодо и сите ти се у секакви некои екипи. Да, така да браво Арсенал. Многу драма беше. Глупости се дешава затоа што такви екипи се Симеоне кога го виде вториот гол полуде, син му исто ѓубре како него, мислам дека. Тврда утакмица, од фудбалски аспект ништа спец, ама имаше тензија затоа што такви се и двете екипи физички и агресивни момци. Очекував искрено да замижев и да кажев како би завршила оваа утакмица, ќе ти кажев 1-1, 2-1 максимум. Да, така да ништо над очекувањата. Ама па многу ми е кул што Атлетико и Интер ти се такви екипи што тој континуитет што го имаат, што не се ни спектакуларни, ама никогаш не се ни лоши, што знаеш што да очекуваш. И за тоа треба добар тренер да имаш. Секогаш да ти е на ниво, секогаш да си ја одработуваат како што треба. Арно, ама не ги сакам овие две екипи, искрено да ти кажам, ни едната ни друга. Ни едната ни друга. Хулиан Алварес и Лутаро Мартинес ми се зверки, ама вака генерално Атлети и Интер општо. Ја мислам дека сум единствен лик свет што ги сака Интер и Милан. Абе, ја Милан исто си ги поштувам, ама не знам зашто Интер сега периодов некако ми стана многу. Не разбирам зашто не ги сакаш. Не, и Атлетико го има тој момент и за слична екипа се брат. Апсолутно. Слична екипа се. Али очекувано ми е видов Алварес дека дал гол. Турам мислам дека да. Гази Алварес брат.
Да. Атлети се супер годинава пак. Мене годинава Така да. сега затоа што туку Браво. се разборевме за овакво годинава има многу потенцијално топ 5 играчи за златна лопта. Го спомнавме Витиња, го спомнавме Алварес, а ги имаш тука уште Ембапе, Винисиус, Белингам, Јамал, мислам дека и Халанд, мислам дека многу се Као да се уозбили враќа нека. фудбалов малку управимот. Ама еве сега на ПСЖ се враќам 5 утакмици назад. Оној Жоао Невеш, знаеш и тој пат е колку откачен лик, какви пасови даваше за вториот гол. Кај се Габриел, кај е Деклан Райс. Еј. Гледал камера? Што се случи? Така да тоа е тоа. Многу. Фудбал, Тврда games текма, back. да. Games back. Друго што Франкфурт има? Аталанта беше откачена, Аталанта у 3 Да, минути немаш што направија дешава, искрено. 3-0. 0-0 беше до 50 минута и у 3 минути Аталанта направија 3-0 и тоа све различни голгетери, Лукман, овој од Белгија Декетелаер или како да му се изговара, све некој различен дае гол, одеднаш пап, а очекував да биде потесна утакмица. Ете, момент падна концентрација од Франкфурт може беше, избалансирана беше остатокот на текмата. Искрено чудна утакмица Франкфурт Аталанта, не очекував дека така ќе заврши. Тоа треба да се кренат сега малце, пошто му даде отказ нови тренеров. Не ми тегнеја како се викаше, мислам дека е Балканец, ама многу лош тренер, брат. Кај да иде го пропаѓа тимот максимално и само фейлнува апортс. Иван Јурич. Да, Леле. многу лош тренер, брат. Иде у Рома ја пропадна, не знам, има испанато 2-3 пати со една екипа, гледа многу лош тренер, брат. Цимеров што ми беше у Америка на Work and Travel се вика Иван Јурич и му јам пратено со среќа у Саутхемптон кога потпиша овој. Саутхемптон ги испадна исто, брат, многу така лош да, тренер. shout out Иван Јурич. Анталанта газе Алани, брат, и влага овој попара ги прави. Така да треба да се качат, пошто имаат окей екипа според мене. Немам што да кажам друго за вас, освен што сум среќен дека тепале вака, пошто не им беше сејана сезонава до сега. Да, немам никој многу став ни за едната ни за другата екипа сезонава, ама изненадувачки исход беше у поглед на тоа прво полувреме какво беше. Спортинг Бриш 3-0 исто. Лаганици. Само ги видов головите, да. Браво за малиот. И тој ми уште еден интересен играч што го пратам, пошто Челси го имаат купено. Ама не е или напаѓач, што е? Крило, десно крило, да. Десно крило игра и знае да игра wingback, да. Так. Али Епа за тоа и го добар. зимаат Челси, претпоставам. Не знам зашто го зимаат, може и лево да гледам дека баш оваа такмица играл лево. Што уште напаѓачи, колку напаѓачи имаат Челси? Брат, овој ти е 18 годишен, може дека го стават за година две. Добро, Челси се Фората е што зелен пазар за играчи. да. Фората е што талентот што му го зборат на Малиов е демек може да стигне многу високо ниво. Мислам дека и летова го зборавме ај ти него. Дава голови константно, гледам, има веќе 8 асистенции сезона. Чекај, мислам дека кај беше пред Спортинг? Не, Спортинг игра. И лани изгази. Епа, на кога 17 го години. зборавме ај ти, зашто ми е познато ова беше со едно таква како афро фризурка малце Афрофризура нагоре. црне, да. Многу добар, многу. Добро, сега веќе сум утек за кој ми зборуваш. Дали е Да, можно да игра Спортинг Club World Cup, брат? да, игра и Порто и Спортинг. Да, епа таму исто изгази. Таму беше, тачно. Таму многу Зашто добро ми играше, текна да. летово дека го Да. зборува. И заокружуваме со Олимпијакос Реал Олимпијакос, Мадрид. ја брат, кога видов резултат не ми се веруваш. Колку беше откачена И утакмица. тоа Олимпијакос воделе, брат. Отвориле 1-0, мислам, не така Не само беше? што не водеа туку да, Дале, усвари осма да минута, Чикињо бе. да е прв гол. Ама И после пак тоа имаш овој им прави хет-трик, брат, за 7 7 минути, брат. и после дава Винисиус гол офсайд. После тоа дава Тареми. Ти се верува ли Се дија враќа, Тареми? да, Сосема да. заборев дека дојде у Грчка, он беше у Интерлани. Тареми да е гол со глава. Па направиат Ембапе да е уште еден и си викаш готово. Крај на приказната. И дават гол уште еден на Олимпијакос и си викаш Реал сега може да ја прокоцкаат утакмица. И стварно изгледаше како да се јони у шок. Драма. Ама на Како не Реал успеа? овие утакмици им се специјалитет, брат. Имаат секоја година Лига шампиони по едно. За публика. И тега се кара како изиграа нешто лудо. Па и со ние Шериф Тираспол. И со Шериф, брат. Да, стално, брат, стално го прават. откачани утакмици. Али Ембапе, брат, И тоа добри голови. страшен лик е. Добри голови, Леле стварно е најдобар играч на планета. Колку има да Ево, 9 голи има у Лига У шампиони. Лига шампион има 9, у Ла Лига исто нереален. Веќе има Ембапе- 400 гола даен у кариера,
пред Роналдо и Меси у тие цифри. Да. Не знам дали е А со head of- односот со утакмици, ама А возрасно Да, хедов нив е утакмици. и утакмици. Мислам дека соносот на голови утакмици. Да, Мислам да, дека е, head of тоа е нив. веќе језиво за јас сакав инаку да го ја најавував ја денешнава епизода, мислам дека прва реплика у камера ќе ми беше само јако напред. Ембапе. Каков откачен играч. Не знам, еве повели ти затоа Многу што ми е ја мило, фатив брат. многу. Многу ми е мило за Ембапе. Као ликов ме прави да сакам да ги гледам Реал. Војниче. Знаеш дека го сакам одамна. Искрено, ова го зборев пред да дојде у Реал, дека првата година кога ќе стигне у Реал, ќе земе Балон д'Ор. Не зема лани, мислам дека годинава мора да земе. Ова ќе биде многу јака епизода кога ќе збориме за следниот Балон д'Ор. Ја мислам дека годинава прв пат од кога сме родени ние ќе биде каша попара, мислам дека Да, 10 да. играчи може ќе бидат фаворити у некој Или ден ќе биде момент. така, или Ембапе само ако остане вако цела сезона не може да не земе. А Халанд дава гол 5 на утакмица, Да, ова е а добро. Витиња хет-трик игра 6-8, а овој не знам што прави вакви некои. Секој прави нешто откачано. Имаат кейс сите, ама Ембапе, брат, некако многу е моментално личи на ликот што го води фудбалот. Скот Мектомини дава макази за Да, Шкотска. Кристијано Роналдо на 40 дава Скот макази. Мактомини го прескокна Роналдо, брат. Ама Роналдо се наљути. Висина на Ама Кики се на наљути. мањето. Го ги виде на Брат, Роналдо. го видов и ја мислам дека Роналдо е толку самобендизон, што тоа го вежбале 5 сати на тренинг. Ама само за да колку го е даде. јако. Еве, знаеш што? Се согласувам и најверојатно си управо. Најверојатно стварно се наљутил, ама отиди дај макази Да. прва утакмица после Мектомине. Не можам ја за најак. Да, најак. брат, Роналдо и Меси гадат. не ми е добро, брат. Не ми се веруваш, ама на Не Мектомине видиш може. кога го фалиме Роналдо, морам да го спомнам и Меси. Задни 25 гола на Интер Мајами, 22 се Со- гол contributions на Меси. Ама добро, они бројат и она при асист уште е. Не, Бројат не. добро, ако не Не, бројат, тогаш Директ. прифаќам. Директ. А стварно лудаци се. Па тоа ти зборам. Да, бе, сезонава- тројцата најдобри се Ембапе, Меси и Роналдо. За сите што ми збореа дека фудбалот е пропаднат, годинава мислам дека Да се врати comeback, конечно. брат. games back. Сите лиги се интересни. Многу играчи. Многу играчи се покажуваат дека се И тоа дека се светско играчи. првенство има. Светско првенство ИР, да. Така да, браво. Абе мислам дека ова беше прво коло што го коментираме Лига шампиони. Прва кола е, да. Не беше лошо за прво. Не Прво беше лошо па за мушко. прво, се извинуваме што е првата тие што бараат Лига на шампиони. Да, не знам. Пошто снимаме пред Премиер Лига, коментираме Да, највише да. Премиер Лига. Денеска ни се погоди на тази завршено коло. Да, Да и го тоа коментираме баш ова и тоа предобро не би коло бирал испадна, подобро да. коло за почеток. Дај да видиме што се дешава на табелава. Арсенал се први, брат. Тоа го знам Не, for долу, sure. ете тейбл. Барса сум 18, мислам, нека или нешто такво. Арсенал бомбона, Да, 5 од Арсенал 5. се. ПСЖ ПСЖ, Баерн очекувано, Реал очекувано, Интер супер. Челси се качија, Спортинг топ, не беа браво. у оваа фаза кај што влагаат сите директ. Спортинг браво, Дортмунд браво, Сити Сити лоши, паднале, да. Аталанта топ. Ньюкасл очекувано, Атлети очекувано, Ливерпул дури сум изненаден што се толку високо. Ја заборев, ја ми остана у меморија само Галата и Да. ПСВ и мисля дека се многу подоле, така да Ливерпул ете колку толку Лига шампиони не се најстрашни. Барса се многу доле исто така. Барса, Али уште сме- Наполи. Уф. Абе, види, 7, тој ше горе има 8, брат. Да, Фаза сме добро, кај што една такмица точно, менја многу, да, да. да, да, прав си. Така да, Еве дури големиот пафос се мачи. Барселона доле, Марсеј, Јуве. Јуве ми се многу чудни, ами многу ми се свијаат играчите што ги имаат. али Бенфика, фактички до 24-то место проаѓаат во нокаут фаза, така? не, тие што се од 16 до 24 играат онакво плей-ин меѓу себе, се требат. До 24. Да, Ама не од 18, иди нагоре? не бе од 16. Не, иди нагоре. Да, уствари, првите 8 идат директ. Од 9. Да. Само од 9 до 17 до 16 се Да, значи 8-те ти идат одма у задни 16, Се овие као доле задни first spot. 32. Да. горните играат со долните. Добро, табела, значи Да. уште многу, уствари не уште многу, колку 8 утакмици, уште 3 утакмици има. Да, ама брат,
Да видиме кој Очекувано е кој ќе поминат, мислам нега. не ми се свија што толку има слаби екипи доле, затоа што тоа значи дека Ајакс е последни. да, добро, не ме чуди тоа. И Бенфика се Бенфика се доле. Ајде да видиме ова прва фаза кај ќе праќаат кој Пафос. тука. Тука да. Пафос ако влезат у нокаут фаза ќе биде интересно. Да, ама види ги овие јаки екипи, Монако, Јуве, Карабак види. Марсеј, Наполи, Леверкузен. И ова може сепак да е интересно, да. Криво ми е што најслабите ќе испаднат одма. Нема некој од тие што се доле, освен Атлетик Билбао, што мислам дека може дури ќе се кренат. Да, види форматов е направен малце за да ги фаворизира големи екипи. Да, тоа беше, мислам дека ова е субститут на Суперлига што Ама па и сања. не ми смета искрено на толку многу брат. Не, врв е. Сакам да влагаат мали екипи, ама па некако кога ќе влезе мала екипа и кога ќе се падне со Барса, уш задни 16, Нокаут фаза, да, не е убаво. им прави лесен пат, брат, ги одмара, може да игра со втор тим, така да окей ми. Се навикнуваме малку на Окей, новиот да. формат. Добро, топ. Лига шампиони сега ќе загусти. Тоа се одлични вести за сите што зимава само под дожд ја поминавме. Премиер лига? Идеме на Премиер лига, да. Ајмо Премиер лига. Се пребацуваме на Премиер лига, прошла кола, Добри бевме. Погодивме некои ствари. погодивме, да. Колку имаме да ги видиме? 2-2 Вестхем погодена, Брайтон 2-1 погодена, Две, Кристал Палас, ајде статива да речеме. речи си 3, Ети Челси исто, Челси, да, Вила Лиц точното исто, Вила Лиц 4, точна, Арсенал, Арсенал, кертајме утнат. По Шептен ги доминира, да, али добри сме, брат, пак имаме доста погодени. да, Челси, Челси, Барнли 2-0, Лаганини, реално. ја зборевме дека више треба вакви такмици да им станат лесни. И беше лесно, 2-0, требаше да биде 3-0, не требаше да биде повеќе 3-0, нека ги утепа. Ама барем беше сигурна утакмица, се одморија некои битни играчи од интернешнал брейка и седо не ни влезе. Играше Андре Сантос. Да, бе, стварно го видов тоа. Да. Еден од највнесени играчи на фантази беше. Тоа е лудо. Да, дури јас мислев да го внесам, ама па логично, брат, играме со Барса па со Арсенал. Добро, ја избегавам такви играчи да зимам општо на фантази, ама да, видов лесна Андре победа. Сантос, мислам дека менов да меч зема, брат. Ако Абе, не се чекај. лажам. Рековме дека трите утакмици први ги почна Челси, трите ги, не, со Фулам, не со Сандерленд уствари. Има 2-3 Да. први, да. Да е гол Педро Нето, Ја. станува многу константен. Тоа е добра опција за фантази, може Станува да многу константен, да. И да е гол не ми текна кој, ама вториот беше асистенција на Марк Гил. Гил. Да. Кој го даде стварно зашо ми не ми. Ич не ми текна кој го даде голот, брат. Енсо Фернандес. Леле, па Е, тоа е тоа, да. пикот на фантази, сите сега го извадија, тогаш да е гол, брат, пресмешно. Брат, Он е Енцо- трол пик абе, од Енцо сезона. даде 3 гола со Барса. Брат. Он ти е тролот на фантази годинава. FPL трол, Енцо Фернандес. Да. А го извадиш пуни, кога го Да, ставиш. бе, страшно. бленка. Бормут Вестхем беше, како што си реков, некам тука да има победник, сакам 2-2 Бормут, како беше тоа што Кристал Палас 3-3. Значи јас кога играат Бормут и кога сакам да биде интересно, ќе кажам нерешено и очигледно ги погодувам. Топ утакмица беше за гледање, low quality AF, ама беше забавна за гледање. Екстра. Брайтон ја Семењо погоди. Семењо не играше. Не вид. Па тоа што не играше уствари ми го спаси 2 поени од клупа добив на фантазија, ама ете Да, и барем мене 2 ми дај, брат. Ама- Ништо спец. барем не ми изнервира он, затоа што он ми утна пенал прошло коло, пред тоа не знам што Бленкна тоа вери, пред да. тоа, да. Барем сега не е скроз он крив, ама ете Крупи го имав на клупа и баш со таа логика ако Семењо не игра, овој може ќе почести, ама ништо. Така да Бормут Вестхем интересна, забавна, погодена. Брайтон Брентфорд, Игор Тиаго утна пенал, па овие направија преокрет. Така беше 1-0. Воде 1-0 до касно мислам дека До касно. воде 1-0, да. Ја дури се изненадев кога пише дека сме погодиле, викам како Да. Тоа беше Така и да. мене ме збуни. топ. Супер се Брайтон. Мислам дека Минтех пак да е 2 асистенции. Да. Не, Две му ги брои на фантази, не знам што па да битно. не беше нешто слободен или нешто. Не знам, сега ми избега. Као да беше Лига шампиони ми направија малце ги заборев сите утакмици од Премиер лига. Фулам, Сандерленд, Тврда.
Леле, едвај се даде гол, човеч. Ете ми го Фуламот. Ете го, па ова беше типична Фулам утакмица, 85 минути, дефинитивно Фулам беа многу поофанзивни, многу ги напаѓа. Сандерленд беа не под ниво, ова е што се очекува од Сандерленд и знаеме дека се добри, ама Фулам ушише ги има стајано и посети шанси и се, си дадоа гол на крај. Тврда утакмица и ова е изненадувањето на колата. Ливерпул, Нотингам Форест 0-3, брат. Не ми се роде кој едно видео. И тоа знаеш што е најако? Утакмица беше тиња, брат. Барем мене не ми се свиеше, ја гледав цела, брат, тиња. Нотингам беа подобри. Беа подобри, ама као не беа нешто обвиесли подобри. Правиме муавето една епизода за две утакмици на Ливерпул дома што имаат примерно 7 гола. Да. Кој би рекол? Лудо. Сега ќе изгледа епизода малку као да им се вртиме ептен на Ливерпул, ама ова е татко ми цел живот вика од сите вери ван. Нејасно ми е што се случува овде. Не, ништо не прават. И тоа Нотингам ги зборевме као најхаос екипа година во Премиер лига со што Да, им се Нотингам деша. добри голови. И лесни. Добри беа, лесни беа, ама не беа онаква. Не беше доминантен фудбал како што викате тоа 3-0 резултатов. Мене ми беше оваа тврда утакмица, од аспект на не тврда демек имало многу клеше, бетл со она, тврда досадна, брат. Тепа 3-0, супер беа головите, ама Ливерпул дрва, брат. Очени. Дрва. Очени. Ние, ете, мојата прогноза сосема наопаку, Ливерпул ти реков, веќе не ги прогнозирам, може јас сум им лоша среќа. Не прогнозирај ги. Да, остави. Те, сеа тек. Кристал Палас Вулфс, стандардица, Вулфс покажа нешто. Стандардица, да, добри. Мене ми е само криво што Матета искочи од 55 или 59. Да, нит поен врати, ама немаше нешто многу шанси. Не, може не е повреда, може само беше тактичка промена. Мислам дека не е повреда. Не го ставив капитен, Халанд го ставив, неважно, either way ќе беше исто. Да. Стандард шема. Еве уште едно изненадување на колото. У исти да, ден. Ньюкасл Сити. Ова беше исто утакмица како Ливерпул Форест, брат. Мене ми беше поинтересно, ама добро, јас Сити си ги гледам исто и Ньюкасл и Сити ми се интересни екипи за гледање. Барнс 2 гола, да. Мангуп. Кој да гол? Ме изнервира Фоден тука една ситуација, не знам дали го запрати тој момент, кој иде у контра и Халанд го направи signature run што му е, не ни гледа кој е позади со топката. Да, и чека напред топка. И знае дека ќе му ја даш топката и Фоден ја пимплаше, брат. Ќе ги избушеше Халанд тука. Ми текна за утакмица, сега дигресија мала. Ајде. Целен беше наваму натаму, не знам тогаш што точно правевме дента, ама знам дека јас толку бев уморен. Кога заврши мултипреносов, си останав тука на фотелја да ми почне Ньюкасл Сити. Многу ми беше досадна првите 15 минути, имаше, памтам, шанса на Волте Маде со глава, што му е одбрани Донарума. Да. Од таа шанса до свиреш на судија, јас сум седнат на фотелјава заспан. Значи јас не се поместив и само отворив очи и гледам, завршила утакмица, леле 2 Ньюкасл. Тоа е моето искуство. Озбилно ти кажам, 15 минута Волте Маде ја гледам шансата со глава, толку бев мртов, уморен, у оваа поза, нозе испружени на табуретка, 90 минути. Ти викам, не беше кузна каква такмицава. Само ти кажам дека тоа ни коментаторот не ми се терал доволно да ме разбуди. Значи Ньюкасл и Ливерпул Форест беа накви Премиер лига утакмици, ама кои играат две обични екипи, брат. Некој игра Сити со Ньюкасл или Ливерпул со Форест, брат. Беше како да ги гледаш low quality game бе? Фулам Форест и Ньюкасл Брайтон, таква утакмица беше. Одлична аналогија, браво. Браво, те сватив скроз, да. Да, за... И изгубија и Ливерпул и Сити, баш мислам дека и тоа го кажува тоа, брат. Поезија. Романтика. Многу сум среќен, многу добро коло, ама до понеделникот, џабу ствари се радувам ја сега. Лиц Вила 1-2, Вила више се, брат, сериозни, у топ 4 се, брат. Имаше сега Премиер лига постира на горната линија за као позиции на ранкингот, као крива. И почнува, нели, затоа што се прво или второ место се секојаш поазбучен и паѓа вака доле и само слингшот. Да. Така да Астон Вила се... Брат, само првите две им се кикса и само нагоре идат. Не бе, првите 5 кола не може гола да. Ама вајда Емери си рече, окей, Уоткинс очигледно е неспособен. Ама тепа нешто како 1-0 па како она.
Сега нема се- гол 5 утакмици дајано, како може да тепале ако Не, бе, нема. брат. Не дала гол 5 утакмици, поред тоа некој рекорд беше срушен. Озбилно ти кажувам. Ама да не дали и со други првенства, бе, брат. Не бе играа 0-0 првите неколку утакмици, па изгубија Првите две беа нерешени сигурно, мислам дека после 0-0. 0-0, па изгубија 1-0, па изгубија 2-0, па пак нерешено 1-1 беше Уоткинс кога даде гол и тогаш почна да тепаат. Провери на Google ако не ми веруваш. Врска немам ке видиме после, ама моментално се Роджерс влага у прайм. Памтиш ли од кога го збориме тој играч? да го збориме од лани. Не, од пред 2-3 години го збориме. Ти кажа дека и сезонава игра добро, иако не враќаше голови, Мене ми е али страшно. сега више почине и да враќа голчиња. Ја го вратив у тим више. Ќе покажам после. Ја го ставив кеш. И не го имам. И не го имам. Така да, браво, Вила газат, Арсенал, Тотенхем, Очек по-топ. Арсенал се прејаки бато, По-топ. Мене не ми е јасно. Значи, ете да е 3 гола, Да. И тоа. Тросар да е 1 гол, сите гола беа од средина на терен, брат. Не знам дали да го примети тоа. Да, и тоа не Езе беше Езе асистенција срамота. направи на првиот гол, така? Мислам нека да му ја крена. Не, Мерино беше. Мерино така? беше. Да. Да. Езе направи шанса криеше така. Езе првиот гол кога го дае, Али сите голови со од овие средина кумови ја беа, гледав брат. утакмица заедно. Езе кога го дае првиот гол, погледнав и прва работа, не ми се веруваше што направија тут Тоа беше одбрана. глуп првиот гол. брат. Ама никој не дое. А уствари па Езе кога ќе го гледаш стварно експлозивно движење, све лудо направи. И тука веќе малце саѓаш дека можеби одбраната на Тотенхем е далеку од сериозно, затоа што головите стварно тоа посредина што викаш Да, баш ги од буши, брат, само. на пеналти. Да, ги буши. Очекувано, многу очекувано. Ричарлисон Ричарлисон топ голче. Абе, знаеш што? Видов еден коментар, брат, и малце ме замисли. Ајде. Арсенал има најбољи одбран. Тоа Дефинитивно. е дефинитивно. Дали Раја не е доволно тестиран од играчите у Премиер Лига? Пошто Раја е понизок од Кепа, брат. Ама истиот момент беше и за Едерсон, ако се И на сеќаваш. голов на Ричарлисон, тоа уствари го покрена тој коментар што го читав. Демек, нормален голман што е повисок, брат, го фаќа тоа, пошто и на Раја му пројде многу ситно до рака. Многу нагаѓање ми е некако. Знаеш зашо? Ја мислам дека не е доволно тестиран Раја, брат. Треба да Сезона, абе, вупаат од бил. каде, брат. Сега немој да зезеш у Брентфорд бранал. Сам знаеш дека имаше по 12-15 одбрани на фантази, беше частач. Он у Брентфорд поише поени даваше како голман него добре, у беше Арсенал. Брентфорд, да. Нема шанси да е тоа проблемот. Истото се збореше за Едерсон Сити кога беа врвна одбрана, ако се сеќаваш. Нема, Едерсон не е толку низок, брат. Може се Не- зборува дека дали е тој голман, ама брат Раја е низок, бе. Не мислам дека е тоа главен проблем за не е ни проблем. И сега да наоѓаме дупки од браната на Арсенал, Давид Раја should get Не, sacked. не, одбраната е најбољи. Убедливо најбољи одбран имаат. Мене во однос на рекордот на Челси само ме интересира дали ќе примат уште 10 Јас сум гола. сигурен, ете може тоа да биде како дуел со камера што ќе имам сега, нема шанси да го победа тој рекорд. Али предоминантни Арсенал, брат. Врвни се. Ако прокоцка, ај Лига Шампиони е глупо сега да им го теретиме. Ако прокоцкаат Премиер Лига, ајде да не починјам сега. Ќе почнам јас као тебе за Деклан Рајс што збореше, со многу луѓе ќе се скарам Ќе У видиме. нашиот свет. Треба да е нивна лигата, али никад не се знае. ме воодушевуваат, дури и кога почна моментот дека играат многу затворен фудбал и само на корнери, Артета секоја чест, екипава е мора да освојат Премиер Лига. Да, утакмицата на колото Юнайтед Евертон. Види, Што се деси, бе, брат? ја кажав дека има секогаш многу интересни моменти на таа утакмица и не Што се лажев. деси? Се истепа овие, добија црвен картон И тепа, брат. И сега го искористија тоа како бензин да зборат, промовираат Team Spirit, сега Идриса Гана Гей и Майкл Кейн, демек најбољи другари, не знам шо. Кейн. Кин мислам нека е, да. Нашо ми искочи видео... Брат, не знам шо е со Юнайтед. Имаш Пикфорд се по вампири све фати, ама тоа го прави секоја Да, добро втора одбрана, имаше утакмица. многу една, брат. Не знам. Ми исплаши одбраната. Не знам искрено, Али немам. Манчестер, види, моја гледиште, толку многу шанси има, брат. Толку глупи шутеви. Ја немам видено. брат. И тука си прав, имаше Фернандес беше добар, Зирксе, weird,
Многу глупи шутеви, не знам. Амат у една ситуација Амат исто се исто. отвори и ја шутна многу глупа надвор од гол. Он многу често, он не е прецизен шутер, тоа го заклучив уште пред некој коло Зицер од Ембумо кога го утна. Ама не знам што да кажам за Юнайтед, стварно бе. Прво може да почнеме од тепачката. Дали го виде тоа? Го видов, да. 2 глави помал. Ја брат, ја ефиро не знам дека може да дадеш црвен картон така. Абе си има случувано и порано, Не, баш видов, у коментари. брат, Не, многу. у 90 тоа беше стандардна практика. Многу видов, брат, кога видов. А мислам дека не го ни удри толку јако за да добие црвен картон. Гоја. Брат, го учука вака. А беше страшно. не, го акна, озбилно го акна. Го акна, убаво, ја баш криво ми е што не му се врати. Брат. Вака од горе го гледа си, викам сега може да се степат, ама ништо не се деси. Мислам, подиве овој малиот, ке се тепаше, не може да го видов, смират. го фаќаше Пикфорд. И после Друсбери Хол дае И фантастичен топ гол, гол. брат. Ете, твое дете од Топ Челси. гол да е. Грилиш беше одличен. Искрено, цела брат, утакмица. дали да нема црвен можеше да тепат Юнайтед? Па не отвори, не. Може полесно ќе им беше. Евертон игра многу окей, дур беше уште со мислам 13-14 минути беа со изброј на играчи, ама сосема солени. И после црвениот беа сосема солени. Прво полувреме Евертон би ти рекол дека беа боле тим и покрај тоа што имаат црвен картон. Ама веќе си направија они 1-0 и фала Богу дека ќе се браниш во второ цело. Да, тие бранења, брат. Не му даваат гол на Пикфорд и не му даваат. Тоа е мојот Манчестер. Затоа сега сум за екипа од Бахрейн. За Си бега, бе, Мухарак. Европа. FC Мухарак. Толку време не играли во Европа, брат. Леле, да, може ќе не примат таму у Саут. Ништо, многу интересно коло, и Лига Шампиони многу интересно коло, и Премиер Лига многу интересно коло. Ајде да видиме наредно коло што има Премиер Лига. Правиме predictions. Стандард прича. Да, наредно коло нема многу интересни утакмици. Да, сега ќе пробаме да имитираме некои други емисии. Кира ќе каже своја предпоставка, ја ќе кажам моја, ќе ги пројдеме сите така утакмици од прва, па може да се вратиме ако некоја утакмица ни остане у очи што очекуваме. Yes. Брентфорд Бърнли 3-1. 1-1. Сити Лиц 2-0. 6-0. Може. Сандерленд Бормут. Ја. Леле каква утакмица, ете Па ова. 1-2, брат. 1-2. Уф. 0-2. Може. Евертон Ньюкасл 1-1. 0-0. Ама ми се допаја. Исто кога да се согласувам. Тотнем Фулам ќе им давам да тепа на Тотнем конечно 2-0 и тоа. 0-0. Палас Юнайтед 2-0. 1-2. Вила Вулфс 4-1. Не, имам играчи многу. 3-0. И мене ми тегна дека имам ја 4-0. 3-0. Форест Брайтон 1-0. 1-0. Не може да Брайтон 3 поред. 1-0, слажем се. Вестхем Ливерпул 0-2. 0-3 Ливерпул. Оу, еве, за Челси, која ќе збориме, бе, Арсенал. чичо. Еве, за која ќе збориме. Ја нема да давам тука prediction, Не, ова ја разглабаме. ама нема да давам prediction, Може. за некем да бидам вижа за неколку урочени утакмици. Да, мораш... Така да само ќе кажам дека се надевам дека ќе тепаме. Јас кажав дека ако некој може да го победи Арсенал у овој моментум кој што се, е само Челси на домашен терен. Why always us? Не знам зашто, Не, Челси е екипата што прави вакви работи. ова ќе биде многу поинтересна утакмица него тој хајп што го гледавме за Тотенхем Арсенал, за Юнайтед Тотенхем. Оваа утакмица мислам дека ќе биде страшна. Се надевам, брат. Искрено мора да ја тепа Челси. За самите Челси, пошто толку е тесна табелата, брат. Сега сме втори, ако изгубиме, ќе бидеме 5 и 6. Ама добро, мене многу ми се свија што се толку блиску сите. Арсенал
избега и ако ја тепаат оваа, ќе биде 3 бода само разлика. не Арсенал ако тепаат. Арсенал ако тепа ќе избега Крајна 9 прича. бода, брат, да. Крајна прича, може и Сити не дај Боже да Али кикснат, то Челси ако тепа, брат, 3 бода со Арсенал, не викам дека ќе освојат титула, ама прават више математики тука, брат. Арсенал знаеме дека години уназад чокнуваат малце под притисок. не се веќе таа екипа. Не се, Искрено го мислам не тоа. се, ама ќе направи интерес на лигата. Така да неам prediction, не ќе дам prediction, Челси се у топ форма, Арсенал се у партали форма. Сакам добра утакмица тука пред се. Јас кажувам дека може да тепаат Челси и дека единствена екипа од појаки во Премиер лига во моментов што може да им парира е Челси. Сити изигра 1-1, ама тоа беше многу чудна утакмица и мислам дека Арсенал уште нема стегнато мускули што се вика она не се изфлекса допред таа утакмица за да ги победат, подобри бе Арсенал. И покрај се ова што бамблам 2-1 Арсенал. Можно е, ама да Моја знаеш дека prediction. оваа може да заврши нешто и као 0-0, брат. А може и да биде и 4-0, 4-1 за Челси, ничем изазван, затоа што Челси имаат, тој со ПСЖ го направија у финале во клубско светско првенство и со не знам уште кои лани, знаат да Ја не гледам Купно. таков резултат тука, пошто играта на ПСЖ и Барса е слична и Челси на таа тактика многу лесно Да. пробиваат. Арсенал ја немаат таа тактика, играат малку по предпазливо би рекол. Да, дерби на колото е дефинитивно. Имаат добра одбрана, Челси имаат у задње време, иако јадевме цело време Трици. трици, многу добра одбрана. 3 клинчита поред. Добро, ама се врати Фофана, Фофана се е вратен, у форма е, брат. Тоа ми се свига. Кукурелја, Кукурелја и можеби- Джемс се супер. можеби Кукурелја е да е топ 2 Топ на негова 2-3. позиција, топ 3, така. Да, у свет. А не беше толку ценет кога дојде од Челси првата Не, сезона. па лош беше многу. Па тоа зборам. Многу беше лош првата сезона, да не се лажеме. Ама се врати перфектно. Кукуреја, од која испеа песната е не прави станат грешки, брат. чукну дрво. Чукно дрво ти, брат. Санчез не прави грешки, така да нема да ми занади 0-0 оваа утакмица. Ние пак мислам дека Арсенал се нешто друго годинава. Али дај Боже да има голови. Јас само една работа сакам, брат. Ако изгубиме, Да сте добри. да не биде посрамотување, брат. Сакам да е 2-1 ако изгубиме, и ако има добра игра, ако имаме шанси, барем гледаш нешто позитивно од утакмицата. Сепак Пробам се да видам, да ја изгледам утакмица во глава пред да се случи. 2-1 за Арсенал се уште. Челси ми се многу интересни и Лига шампиони многу ми беше кул со Естевао дека конечно ќе почне Вајда да биде прва постава константно и Педро Нето ми е надевам, звер. да, Педро И е Палмер права. језда нема да игра утакмицава се Може да враќа. игра Палмер. Мислам, Не, не е стартна, паметно ако го направат Не тоа Челси стартна. според мене. Голема грешка. али се вратил у тренинг уште пред Барса утакмицата. Изгледа тоа со прстот не беше big deal. Да, го Така прочитав, да, леле каква смешка. Колку Палмер работа да се деси е тоа човече. Шо удрил, се удрил од скала, од столица, нешто такво. Не да знам се- дали кола, мислам дека може би беше врска, немам што беше, ама дома си го повреди од прстот кога се враќа од повреда. Али се врати за тренинг пред Со Барса Барса. утакмицата. Не беше available за Барса, ама со Арсенал се збори дека може да влезе од клуб. Ја не би го ставил, Не, пошто ризик. сезоната е долга, брат, ке ти треба тој играч. А играат добро и без него сега за сега. Единствена ситуација кај што Челси може да направи голема грешка е ако направат некоја Тактичка, претумбација. не тактичка. Знаат вакви ситуации да направат Они грешка се, играчи, и црвен да- картон им виси цело црвен време. картон да подае лошо чалова или нешто да се деси тако. Мада Арсенал стварно се удараат у играчи и гледам дека ако изнудат слободен или пенал немаат проблем, така да мислам дека може да има такви. Ќе видиме што ќе видиме Тепачки. тука, ама оваа ми е многу јако такмица. брат. Да, Оваа ми е апсолутно. по-ексајтинг сум за оваа него со Барс. И ми се свија дека е последната од коло, конечно ќе Да. може да снимиме епизода као у недела. Ете тоа да го пробаме, може се следна епизода. Да. И може да ги искоментираме на брзина затоа што другата голема утакмица на папир е Кристал Палас Юнайтед. Ми се тресат коски, мислам дека ова може да биде реално 1-2-0 да биде да победуваат Кристал Палас како што кажа ти. Ама сега веќе сум назад у стариот калап, може некој посрамотување и чека Юнайтед. Реков 2-1 за Юнайтед. Не, мислам дека Палас Кристал се Палас топ, е мега ама сериозна. не знам дали екипа. имаат нив материјал за посрамотување на Юнайтед. Го кажа. Леле.
Тоа немам што да коментирам. Юнайтед ми се чудни многу, апсолутно, мислам. Игра Али ќе видиме, не знам, ја ти викам 2-0 мислам дека ќе биде само ради recency bias. Не ми се свиеше ова со ги извадив сите сега на фрихитот, така да нека биде 0-0, може така да го оставиме. Може, ја би го чувам. Стај го на клупа, ја ти кажам, не дава го. Леле, може да биде сега missed predictions. Така да, тоа е тоа од коло. Го поминавме брзо, може да видиме сега фантази како стоиме, да. Фантази, следно идеме, дечки. Прв сум ја лошо коло, брат. Го зборевме и претходниот пат дека имам сумњиви играчи колово. Единствено нешто што ми хитна беше Севертон играчите. што го оставив. Тарковски, брат, ти ми викаше да го оставам. Леле, Антони, ја ти реков, не, брат, јас ќе си го оставам Тарковски. Ама добро, тебе уствари ти влез. Браво. Али другото ми е све лошо, нема никој вратено ни... Другото ти е све лошо? Да, немам вратено ни... нема вратено ни еден играч поени, така да прелошо коло. Леле, Кец 2. Ама ми е окей, пошто го очекував и предпоставав дека и другите нема да имаат добро коло ради ситуацијата на текмите. 39 поена average. Паднав само едно место. Многу се ниски просеци во задниве неколку кола. Да, многу ниски. Паднав едно место само. И јас сум паднат едно место. Леле, Кико, и ништо. за наредно се надевам дека ќе имам поени, брат. Видиме што имаш тука, чекај, ќе се навалам. Имам неколку лесни утакмици. Не знам зашо, мислам дека Сити лице лесна. Го ставив Халанд трипл кептен. Па кажи го. Трипл кептен, алаунд. Трипл кептен иде, го ставив кеш. Па зашо тоаш на predictions ми викаш 2-0 Сити? 2-0 Халанд. Толку ќе си задоволен со трипл. Ја Не, трипл кептен кога го акнав, ја мислам дека сега кога беше 6 со Барнли 3 гола дае, толку очекував се по 3 катастрофа. Брат, 2-0 фрихит, не 2-0 трипл кептен е топ, ако да е 2 гола. Не бе, колку се сега тоа со 2 поени минутажа, 4, 6, 10, 13. Па шо. Абе, манка 20, бата. Не, супер, нека даде 4 ако сака. Али Донарума ако ми дае клиншит се надевам топ. Одбраната ти е врв, супер. Одбраната ми е добра. Тарковски не знам дали ќе земе клиншит со Ньюкасл, може да земе, може да не земе, ќе видиме. Ама некам да идам многу минус, брат. Сега сум на 0, не отидов минус 4. Се мислам дали да отидам минус 4, пошто имам Жао Педро со Арсенал. Калафиори на клупа? Добро, да. ти си за... Да, ама и Челси го извади Джеймс. Пошто мислам дека ќе има голови на таа утакмица, брат. Иако рекол дека може 0-0 заврши, мислам дека ќе има голови. И Мети Кеш го зема место Рис Джеймс, така? Да. А може да е интересно. Па имаат добри утакмици, Челси па имаат малку потешки сега. Колку си на светски ранг? Не знам. Падна пака. Падна. Али ова коло вака ми е окей на папир, мислам нека. Да, ова Кудус го вратив со Фулам игра. Иако братот не го бива, брат, морам да ти признавам. Ке го вадам. Кудус, мене ме почасти кога го имав неколку кола. Си мислев за него да отидам минус 4 да го ставам Роджерс. Така да може да го направам тоа. А веќе имаш 2 трансфери направено? Еден. Не сум отишол минус 4 се уште. Сезонава уопште. Уопште. Да, ти годинава ги штедиш многу. Не ти е ова лошо, ама има некои прашалници што ќе се откријат вајда до утре заутре. Се менја, никој не знае што се дешава со него периодов. Другото NDI исто и Кудус. Срединава ти е, само срединава, вака кога ќе те видам ми е лели Жоао Педро не ми се допаја. Ама другото ми е окей, одбраната е врв, голман, фала Богу, Донарума дека може најболи колова. Жоао Педро ми е само прашалник и Кудус. Другото е сосема солидно. Жоао Педро може да извади некој голче, пошто мислам дека ќе игра. Не играше со Барса. Не гледам свет, искрено. Али ќе видиме. Мислам дека имам од негде да ми вратат луѓе поени. Да имам поише 27. Абе, Дора, имаш и многу диференцијали реално, differentials. NDI веќе многу ваден, а и Кудус е веќе многу ваден. Жоао Педро скоро никој да го нема. Донарума исто не е чест. Жоао Педро е, брат, втори или трет по поени, брат. После тија в трете.
Мене ми е окей, ако имам цела сезона Жао Педро, поише има вратено од Матета вред. Да, Така да, да. мене ми е чудно Имаш што го 5 вадат играчи што се искрено. differentials и поготово што ова е free hit кола, кај што 30-40% од играчите ќе изиграат free hit и ти имаш многу и од нив различни играчи, така да ајде да не зборам глупости, Се надевам на добро коло, брат. Ќе се видиме. надеваме на добро кола. Ајде да видиме топанчаните што направија. Ти имаш 47, не и топ си, бе, брат. А не ми се допаѓаше Муњоз. Да, Муњоз дае гол, брат. Тука заврши причата за мене. Толку. Па еде и тебе. Еден ти врати. Тимбер брат. асистенција, Да, лежеше да, на да. клин шит, ама ете тоа е тоа. На клупа Мукиеле само Девкон имаше 4. Крупи Джуниор ми влезе место Семењо, ништо, бетон, коло, катастрофа, друго све, Кец 2, Вирджил 3 поени има заради Девкон, инаку и он имаше 1. Мартинес 3 одбрани. Можеше и уште еден гол да им поништија гол на Лиц, инаку имаше и помалце поени. Крш, ете, Муњоз среќа што го имам, ама 41 ми е очај невиден. Не знам што да кажам. Проверам нешто на фантази, брат. Сакам да ти покажам ако добро видов Ајде. еден тим, брат, од наша лига. Требаше да го спремам за на вакво. Што се секираш исто како да сме го ставиле сега вака ќе направам ја. И јатко ќе го стави тој на екран тим. Не, на клупа бил. Брат, мислев дека Давид Добро? го стави Селс да му брани, брат. А колку што имаше сил Селс само со Ливерпул клин шит, брат. ама немаше пенал фатено. Не, ама со Ливерпул. Многу Кој му е многу е храбро, го ставил Дубравка. Него му бранеше цела сезона и го ставил Дубравка да го мисла. ништо. Така да направил грешка, брат. Ништо. Да, Муњоз, другото беа бонус Девкон и одбрани Мартинес, друго ништо нема. Значи само Муњоз и овој речи го. Значи ти правиш сега следно коло Тимбер. фри хит. Да, правам фрихит, сите ми игра еден Ајде, против видиме. друг од оригиналниот тим. Ова не е финален тим. И брат, многу лесно такмици имаме, брат. Некои работи не ми се свија. Например, се мислам место Шаде да го ставам Уатара, затоа што ми е поомилен играч. Единствената причина зашто Шаде е таму место Уатара е заради минути. Гакпо го имав, Морган Гибс Уајт ми беше место Гакпо, Со ама кој Гибс играл? Уајт е флект. Со Брайтон дома, ама Морган Гибс Уајт има дајано у задни 4 утакмици 8-8, 10-8. Он е најинформ играч у моментов на играта. Се повредил нешто, нема да ја игра изгледа, затоа го сменив со Гакпо, може и Гакпо да биде сменет у некој wild pick, само уште не знам кој. Се мислам за нешто сосема рандом, ама ќе видиме. Сала и онака не би го имал за ниједна друга утакмица освен оваа или евентуално некој Барнли дома. Гапо би го извадил тука, брат. Не знам зашто. Па ја го ставив као placeholder, ете имам уште колку ден и пол да одлучам. Чудно коло е затоа што големи екипи играат меѓу себе од тие играчи што се популарни. С Кристал Палас игра со Юнайтед. Тоа ти се у пола екипи барем 4 Да, бе, да. играчи имаш од таму. Имаш Арсенал, Челси и тука имаш у просек уште 4 играчи, значи тебе 8 играчи ти играат едни против други. Многу сакав вака да ишарам, многу сакав Тиаго да го имам едно коло у тим. Еве ви сите што го имате Тиаго по време кога нема да имате поени од него. Мене ми се свија тимов, само би сменил една или две работи. Пуце. Мислам дека, за моje мислење, дека попаметно е Мартинес да го имаш на гол колова. Така и ми беше. Да, пошто добри се, брат, Барли некогаш напад. Заради некои Знаат да дадат ситници. голови, брат. Знаеш како ми беше уствари, сега ќе ти кажам. Гакпо беше Гибс Уајт, а Келехер беше Мартинес. А вака сега Гакпо, ако го направам, немам доволно буџет. И управо си, мислам дека е многу попаметно да го симнам Гакпо. Стави го Гакпо, брат, да го нешто друго. Со кој играат? Брайтон? Брайтон играат со Нотингам. У гости. Нотингам се дома. Нешто Затоа сакав Гибс Уајт. Нинте да не може да направи нешто таму, брат. Не ми е толку атрактивно, затоа што види како сум го направил. Ова е
како дете да игра фантази. Да. Земи ги сите најаки тимови против сите најслаби, тоа е тоа. Или Ама Слобослај, брат. не, ама Гакпо дефинитивно е напаѓачот таа прича, ако помеѓу Собослај, Гравенберг и па дури и Сала најофанзивен е Гакпо. Да, ама нешто гледам и хейт коментари према него, да Знам, не, да ама не го тоа е- дропнат, да не направат нешто. Поентата на фрихитот е тоа да се пробаш со играчи што не би ги имал никад у Да, остатокот да. од сезоната, затоа сакам и Уатара. Знаеш што се мислев? Може Гакпо место Уатара, искрено. И да идам со тројца од Брентфорд, па шта буде, нек будете лудачи. Можеш и така, брат, да. Нели оние тимови што ги гледаме рандом што се најаќи у колото. Да, така У се средина сека, тројца брат. Брентфорд, па напаѓачи Барли што Ке викаат нема. дека си фейк профил. Да, брат. да, да. Епа не, ама ќе го Пробај, брат, што да не? 95% вака ќе изгледа, ќе има промена до сабота са бајле сигурно. Арномам фрихит ми е мене омилениот чип од сите мене дефинитивно ми на е фантази. омилениот. Така да се надевам дека ќе биде подобар од мојот оригинален тим. Шта буде нек буде, ете пак ќе кажам. Дај Боже. Затоа што ја паднав се исто едно место у лига, сега сум пети. Да те стигнал горем. Да, ама на ранкингот светски не сум многу мрднат. Од 650.000 на 680.000. Не, јас сум у милионите. У милионите? Да. Ќе те вратиме, ќе те Ама вратиме. во 3-4 нешто така. Кико. Да, сезонава сум трагичен. Ама добро, ти имаш навика секоја втора половина од сезона највише се враќаш од Да, сите. газам. Кире 2-3 сезони, инаку е мала дигресија. Почињаме сезона и секогаш се откажува до 15-то коло. Виджам и бега 250 поени, јас се откажувам од фантази, не играм више фантази. Разлика, И ја го заборавам муаветов на Кира и стига 35-то коло ми праќа скриншот на 20 поени од мене. Така да ово од Кира ќе биде стандардна практика. Ми треба време ги научам играчите. Да ја осетиш сезоната, брат. Тоа е Да. тренерскиот пристап. Па тоа е, ние сме тука. Гвардиола како прави, брат? Шок. Кога освајаше титула, Струва кофи пари. кога освајаше титула, 10 кола поред, брат. Да. И да, устари бе. Они у март почињаа со играње, така Да. и ти. Тоа беше мислам дека фантази го покрив. Што остана да правиме? Што остана да правиме? Остана да си поиграме малце. Ајде некои забавни игри, ја. Некоја интересна игрица. Играме нова забавна игра. Ова е нешто што јас го имам видено на интернет, ама сега ќе му даваме наше име, ќе ја крстиме ма немој. Што е поентата на играта? Некоја рандом рубрика, односно не рубрика, да речеме голмани, шпицови у Премиер лига, дефанзивци у Челси, освајачи на Лига шампиони, било која од тие работи ќе ја спомнеме и Кире ќе рече пример, јас знам 5 играчи што имаат играна одбрана од Челси, ја ќе му речам јас знам 8. Па Кире може ќе рече јас знам 10, па ја ќе се правам паметен ќе му речам 15. И он мене ќе ми рече ма немој. И јас имам 30 секунди да испуцам 15 играчи што сум рекол дека ги знам. Ако не ги погодам у 30 секунди, Кире добива поен. Ако ги добијам у 30 секунди, кај мене доаѓа поенот. Мислам дека се лесни правилата. Не спремивме конкретни рубрики, може да го направиме у моментов ти као што се сеќаш дека нешто можеш да испуцаш многу, па да видиме дали јас ќе ти парирам или не. Така бе, да. Имаше нешто. Што да е прво на глава. Што знам, ај нека биде, може поопшто да почнеме. Може, да видиме Тимови- како ни иде, да. Тимови што освоиле Лига на шампиони. Колку знаеш? 10, Еве ситно ќе речам 12, just because. 13, 15. 30 секунди, 16. Ма немој. Ајде. Кој ќе ајде, повели. Челси, Вила, Форест, Ливерпул, Юнайтед, Барса, Реал, Звезда, Интер, Милан, Јуве, Ајакс, Уште 5. Ајде брзо, брзо. Бенфика, Бенфика, уште 4. 3. Баерн, Два. Дортмунд, Yes. 15 ги кажа? Да. Врв. Инаку ја ќе ги кажа исто и тие ми беа на врв на јазик. Браво. Ама мој поенот кај мене си Кај тебе дојде. иде, да. Може. Ова беше добро. Ова Јако. беше интересно. Ќе го направиме 1-0 вида. за мене. Па не знам, ја искрено многу Чекај, колку често играме до 3? до 3. Ајде. Кој прв до 3? Ја често ги спомењам и на столе му спомнав ако сакаше да играме, немавме време, голмани Премиер лига. Ајде.
10. 10? 13. 15. Ма немој. Уште кревај. Дај ми 30 Не бе, секунди. 15, Дај ми му 30 секунди. Пошто ја 16, не знам дали. Ау. Почијам. Мартинес, Бизо, Ламенс, Бајандир, Санчес, Бетинели, Ремсдейл, Раја, Келехер, Алисон, Мамардашвили, Стоп, зашо вака се углечен? Не, мој сега. Едерсон, Донарума, Едерсон не, Трафорд, речи го. Фабијански. Го погоди? Не. 14 може бе. Не знаеме кој што се деси. 14, леле за едно, ја мислам 50 ке ги кажам. Кој ми А знам дека ги знаеш сите, ама тоа го прави тајмерот. Да, 1-1. Ова беа добар старт. Да. Добар старт. Што може да биде следно интересно? Колку играчи можеш да погодиш, односно колку играчи, извини. Колку освајачи на Премиер лига можеш да погодиш наназад? Колку години уназад можеш да одиш? Можам да идам, брат, до 2000 и не знам, брат. 7 до 2015. 2010. 2007. 2004. Трета. 2000. Ма неој. Ајде. Од прва да ја Ама утнем. чекај, до дај да имаме фект чекер, брат. Да. Ја ќе си го чувам тука фект чекер. Секунда сам. Еве, нема да размислам, ќе се испразнам главата. Сега уствари како му дојде 25-24, па така, да. Си направив притисок сега, ама мислам дека го имам. Мислам дека ќе го фатам, освен ако не го утнам одма на втора. Јас сум спремен. Ајде. Ливерпул, Сити, Ливерпул, Сити, Челси, Сити, не, Лестер, Добре. па не, 2015 беа пак Челси, Сити, Юнайтед, Сити, Челси, Юнайтед. Не. А. Утна. Ова може не треба на време. Кај однав? Кажа Челси. Челси, Юнайтед, Юнайтед, така. Челси. Арсенал? Им го утна малку. Па Юнайтед. Back to back, да. Добро, поише време требаше, вака 2-1 кико. На утки си победил. А? Мисля ќе губам многу тука. Ајде сега ти погоди. Ова беше прв пат играј, може треба помали да ги преме. Да, може сме поамбициозни. Да. Ова може да е решавачки, бирај ти. Колку тимови од Лондон можеш да навреш у Премиер лига? Ниш. Искрено 5 одма ми текнуваат. Ја не знам колку знам, ќе кажам 6. 7 одинат. Ма немој. Вестхем, Фулам, Арсенал, Челси, Куинс Парк Рейнджерс, Болтон. Кој ми фали друг од Лондон? Ги реков Фулам. Арсенал ги реков? Да. Ги реков Арсенал. Уште едно ми треба? Уште едно. Од Лондон? Мене сега ми текнаа многу, не може да поише да кажам. Чекај. Многу паника ме фати. Стоп. Лондон. Не. Барнли. Не знам, не е Барнли. Дали тепав? Леле, наутки, кој... Зашто? Кажи ми седнајќи. Барнли, не знам, Милвол. Леле, чекај, немаше некој од Премиер лига што... Значи ги кажа Вестхем, Фулам, Арсенал, Челси. Брентфорд се од Премиер лига, од Лондон. Очигледно не сме толку добри овако што мислевме, ама го направивме вајда интересно. Барнли не знам од кај се. Не се од Барнли се од некој би требало да не Yorkshire. се, да?
Ти си ја победи. 3-1 поштено. Ма немај. Океј, Добре? мислам дека не беше лошо. Да. Следен пат ќе се надеваме дека некој од овој Добре ќе ги игрици. погоди. Може почесто да играме ова. Може почесто да Забавно е, играме. динамично. О принцип се замишljавме дека сме многу добри и све утнавме. Тоа се Ама случи. бевме на ивица. Да, Бевме при крај цело време, така да good content. Топ, мислам дека е тоа. тоа е тоа, да. Може да одјавиме епизодата. Епизода 6, да. Забавно. Како Да. си прве? Супер, брат. Прв пат зборевме Лига шампиони, птени беше мерак, знам дека и тебе ти беше мерак. Да, ми се збори за Лига шампиони. Омилено такмичење, дефинитивно. Мене тоа ми е реперот за најдобриот фудбал у свет, така да мора да се збори почесто. Јас сум потврд на Премиер Лига, ама Игравме, Why not? ма немој. Why not? Yes. Фантази, трипл кептен Кире, фри хит Виджа. Што друго? Тоа е Прогнози, тоа. дербиња, Тоа е Челси, тоа, Арсенал, Да, останува таа утакмица да гледаме. Утакмица на колото. утакмица на Се надам колата. ќе уживате во епизодата. Се надам дека Кристал Палас нема да ги има уништено Юнајтед, дури да ја видите епизода, да ми се смеете пак. Се гледаме во наредната. Поздрав. Чао. Ей, like, share and subscribe.